Клинтон во историска посета на Бурма, вели лично ќе провери дали тамошната влада навистина сака реформи. Полицијата уапси на 200 од Окупирај го Лос Анџелес, откако одбија да се иселат од пред градското собрание. Standard and Poor's го снижи кредитниот рејтинг за редица американски банки: Bank of America, Citigroup, Goldman Sachs. Почна сезоната на филмски награди. Друштвото на њујоршки филмски критичари ги прогласи Бред Пит и Мерил Стрип за најдобри актери годинава. Звездите од NBA хуманитарци: Леброн Џејмс, Двејн Вејд, Кармело Антони и Крис Пол деле оброци на семејства во Бруклин преку фондацијата на Ентони. Се бара чесниот наоѓач. 80-годишник од Илиноис ја загуби животната заштеда од 13.000 долари, кога по грешка на добротворна организација подарил одело каде ги сокрил парите.